Предмет во школа што најдобро ти одел? Физика. Географија. Омилена представа која имаш играна? За секој има по една. Сид. Со кого би сакал да се заглавиш во лифт? Не би сакал да се заглавам во лифт. Со Дженифер Лоренс. Како би се опишал себе си со три збора? Чесен, дружелюбив, не користолюбив. Брз, мутав и долго кос. Омилен цртан од детството? Анастасија. Билиен Менди. Со кој број на автобус последен пат имаш возено? 20... Не, со седмица. Петка. Авионски билет во еден правец за каде? За Тајланд. Банкок. Во кој филм посакуваш да си глумел? Не. Бърдмен. Која своја особина би ја променил? Не користо љубивост. Гордоста. Имаш ли колекција на нешто, нешто разобираш? Не. Да, собирам налепници од сите градови, знаеш, ништо се налепници како... Од градот, налепници од градот. Кажи една македонска поговорка. Преза кучка слепи кучиња раѓа. Брат брата не рани, тешко си кој го нема. Дали си злопамтило? Да. Не. Концерт кој ти оставил најголем впечаток? DJ премиер умак. У Лепи Сол, првиот в Скопски сајм. Омилен супер-херој. Старлорд. Еј, мене ми е Тор, ама ме тераат да ми биде оној од Guardian of the Galaxy. Мало ја не што мрази да го викаат вакво, како се викаше? Гру. Не гру, овој, кажи го друг, ај поминаа 90 секунди.